Земникът от Ос. Прекрасната земя на порцелан. Додека дървосечачът правеше скали от гранките, кои ги найде в шумата, Дороти легна и заспа, бидейки беше уморна от патот. Лавът исто така се свитка како клопче да спие, а тота се испружи покрай него. Страшилото го наблюдуваше дървосечачът, додека овој работеше, па му рече. Никако не ми е јасно зошто овој дзид се наоѓа тука, ниту пак од што е направен. Немој да си го измачуваш мозокот околу дзидот, одговори дрвосечачот. Кога ќе се искачиме на него, ќе знаеме што се наоѓа на другата страна. Набрзо и скалите беа готови. Изгледа многу груби, но лимениот дрвосечач беше сигурен дека ќе бидат доволно цврсти да одговорат на својата цел. Да. Да. Страшилото ги разбуди Дороти, Лавот и Тото и им рече дека скалите се подготвени. Од порцелан луѓе посред зидот. Страшилото прво се качи по скалите, но беше толку невешто, што Дороти мораше да се најде во негова близина за да не падне. Кога подаде главата преку зидот, Страшилото рече: О, Боже, ајде качувај се понатаму, воскликна Дороти. Така Страшилото продолжи да се качува и потоа седна на врвот на оградата, а потоа и Доротија подаде главата преку неа и извика: О, Боже, исто како и Страшилото. По нив дојде Тота, па почна веднаш да лае, но Доротија го замолча. Потоа се искачи Лавот и лимениот дрвосеча стигна на крајот. Обајцата извика: О, Боже, штом погледна преку дзидот. Кога сите седна во еден ред на врвот на дзидот, почна да наблюдуваат пред себе издогледа неверојатна гледка. Пред нив се протегаше една голема рамница, чие тло беше мазно, блескаво и бело, како дно на нека огромна чинија. По него имаше на сите страни многу куќи, изидени исклучиво од порцелан и обоени со најсветли бои. Овие куќи беа сосема мали, најголемата од нив на Дороти досегнуваше до појас. Покрај нив се наоѓа и мали убави амбари, оградени со порцелански огради, голем број крави, овци, коњи, свиња, пилиња, сето тоа од порцелан стоја околу куќите во групи. Да. Но најчудниот се беа луѓето кои живеа во оваа необична земја. Луѓе има... од порцелан. Ќе видиме. Може да бидат од порцелан. Па, да, така. Така. Имаше тука млекарка и овчарка во живописни елеци и фустанчиња, сосема проткаени со златни шари. Принцеза со најпрекрасни наметки од сребро, злато и порфири, овчар облечен во панталончиња до под колена, со розеви, жолти и сини линии по нив и златни токи на чевлите. Принцови со круни, украсени со скапоцени камења, наметнати со наметки од хермелин и во сатенски елеци, смешни палјачковци со збрчкани наметки, со тркалезни црвени дамки по лицата и високи шилести капи. И најчудно се, сите овие луѓе беа од порцелан, на вистина. Дури нивните облеки и беа толку мали, што и најмалиот од нив одвоја допираше на Дороти до колената. Во почетокот никој нив дури не ги погледна патниците, со исклучок на едно мало пурпурно кученце од порцелан, кој имаше посебно голема глава. И кој дојде до дзидот и почна да лае по нив со пискаво гласче, пошто повторно отрча назад. Како само ќе се симнеме, праша Дороти. Скалите беа толку тешки, што не може да ги повлечат нагоре, па затоа Страшилото падна долу, а другите скокнаа врз него за да го ублажат падот и да не се ги повредат нозете од тврдото тло. Значи се скокнале врз лама. Да. Се разбира, мора да внимава да не скокнат на главата и случајно да не ги набодат нозете на иглите. Откако сите срекно се спуштија, тие го исправија Страшилото, чие тело беше сосема сплескано. Па му ја разместија сламата во него за да го доведат повторно во ред. Мораме да поминеме преку ова необично место за да стигнеме на другата страна, рече Дороти, бидејќи не би било мудро да свртиме по било кој друг пат. Туку треба да се држиме до оној што води на југ. Тие тргнаа низ земјата на народот од порцелан и првото суштество на кое наидоа беше една порцеланска млекарка која ја молзеше порцеланската крава. Која се доближија кравата одеднаш клоцна и го преврта столчето, ведрото, па и самата млекарка. Па се со голем дзвекет падна на порцеланското тло. Дороти беше избезумена кога вида дека кравата скрши ногата, а ведрото се искрши на ситни парченца, додека кутрата млекарка беше напукната на левиот лакт. Ете, извека млекарката налутена. Гледате што сторивта? Да.
Мојата крава е скрши ногата и сега морам да ја носам во продавница да ја залепат. Што мислите вие? Дали дојдовте вамо да ја плашите мојата крава? Не. Многу ми е жал, одврати Дороти. Прости ми те мало. Но нежната млекарка беше премногу лута за да одговори нешто. Та зловолно ја крена скршената нога и ја поведа кравата. Додека кутрото животинча куцаше на три нозе. Заминувајќи млекарката им дофрли на невештите странци неколку прекорни погледи преку рама, држејќи го својот напукнат лакт залепен до телото. Дороти беше несрекна поради ова немила случка. Тука мораме да бидеме многу внимателни, рече дрвосечачот со меко срце, инако можеме на овој мал народ да му предизвикаме повреди, кои никогаш нема да ги преболат. Како мислиш да не ги преболат? Никогаш нема да ги заборават. Малку понатаму, Дороти изгледа една млада принцеза во прекрасен фустан, која застана во место која ги виде странците, а потоа почна да бега. Дороти сакаше малку подобро да види принцезата, па и таа потрча по неа, но девојката од порцелани довикна. Немој да трчаш по мене, немој. Имаше толку престрашено гласче, што Дороти застана и праша, а зошто? Затоа што ако трчам, одговори принцезата, која исто така застана на пристојна одалеченост од Дороти, можам да паднам и да се искршам. Па зарем не може да те залепат? Праша девојчето. Да, ама ќе испадне грозно. Можат, но знаеш кога некого ќе го залепат, тогаш не е повеќе убав како порано, одговори принцезата. И јас би рекла, рече Дороти. Ете, например, господин глупав Август, еден од нашите палјачковци, продолжи девојката од порцелан, секогаш се обидува да стои на глава, па толку пати си има искршено што мора да го лепат на стотина места и воопшто не изгледа убава. Ева го доаѓа, па можеш самата да се увериш во тоа. Навистина, во пресрет им доаѓаше една сладок мал палјачо и наспроти неговата убава облека со црвени, жолти, зелени туфни, целиот беше покриен со пукнатини кои се протега на сите страни, јасно покажувајќи дека бил лепен на многу места. Да. Палјачото ги стави рацете во џебовите и откако ги надува образите и климна со главата, тој безобразно рече: Моја госпоѓо фина, ме гледаш како стрина, целата студена и молчалива, се држиш круто и толку луто, како стап да си голтнала. Има рими, убави. Фина стрина, молчалива, голтнала, круто, луто. Бидете пристоен господине, рече принцезата, зарем не гледате дека ова се странци и дека како нив треба се однесувате со почит? Па ова дрдорење е почитување, изјави тој и веднаш се смести на главата. Не обрнувајте внимание на господин глупав Август и се обрати принцезата на Дороти. Главата му е напукната на неколку места, па поради тоа е малку удрен. Удрен, сака да каже шашев. О, не грижи се, рече Дороти, но ти си толку прекрасна, продолжи таа. И јас сум сигурна дека многу би те сакала. Ке ми дозволиш ли да те понесам со мене во Канзас и да те ставам врз полицата на титка Ема? Над каменот? Можам да те понесам во кошница. Тоа многу ќе ме усреќи, одговори принцезата од порцелан. Гледаш тука во нашата земја ние водиме многу среќен живот и можеме да зборуваме и да се движиме колку што сакаме, но штом некого од нас ќе го однесат од тука, нашите зглобови се вкочануваат и потоа можеме само да стоиме здрвено и да изгледаме убаво. Се разбира, од нас ништо друго не се очекува кога стоиме над полиците, над камините, во витрините и на масите по салоните, но животот тука е многу попријатен, тука, во нашата татковина. Јас никош не би посакала ти да бидеш несрекна, воскликна Дороти. Затоа само ке ти кажам с Богом. С Богом, одговори принцезата. Тие внимателно се движани с порцеланската земја. Малите животинчини, целиот свет им се тргнаат патат, плашејќи се дека странците би можеле да ги скршат и по еден час или малку повеќе патниците стигна на другиот крај од земјата и издогледа пред себе еден порцелански ѕид. Меѓутоа, овој ѕид не беше толку висок како оној првиот и бидејќи се качеа врз грбот на лавот, на нив им појде од рака да се искачат на ѕидот. Потоа лавот ги собра нозете под себе и скокна на ѕидот, но при самиот скок со опаша закачи една порцеланска црквичка и искрши на парчиња. Отпе знаш? Па знам, сум ја читал. Навистина штета, рече Дороти, но навистина можеме да бидеме срекни што на овој мал народ не му предизвикавме некоја поголема несреќа. Освен што скршивме нога на една крава и оваа црквичка. Тука сите се толку нежни. Навистина се, рече страшилото, јас сум многу срекен што сум од слама, така што тешко е некој да ме оштети. Има и пострашни работи на светот, отколку да се биде страшен.